Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме похуван зеленчук. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба половина мал црн домат, половина тиквичка, еден голем морков, неколку гранчиња брокула, 150 грама брашно, едно јајце, 250 мл ладна газирана вода, една лажичка куркума, по желба. Ќе ви треба и масло за пржење, сол и бибер и соја сос за сервирање. За подготовка на овој рецепт користиме Делимано Гурмет 8 во 1 пекач. Почнуваме со сечкањето. Поделете аброкулата на помали цветови, излупете го и сечкајте го морковот. Тиквичките исечете ги на ленти, а црниот домат на крупчиња. Измешајте го брашното со јајцето и ладната вода додека да добиете погуста смеса. Извалкајте ги парчињата зеленчук во смесата за похување и пржете ги во загреано масло во решетката за печење во гурмет 8 во 1 пекачот. Повремено вртете ги за убаво да се испржат и од двете страни. Пред да ги послужите, ставете ги на хартиена салфетка за убаво да се исцедат од маслото. Послужете начинија со соја сос. Ова е одличен оброк подготвен во пекачот гурмет и е идеален за готвење на отворено во текот на летото. Ние додадовме и малку куркума во смесата за похување, за да добиеме поубава боја и поинтересен вкус. Слободно можете да експериментирате со зачините и вкусовите. Можете дури и да додадете благ сос од чили пиперчиња, кој исто така ќе го најдете на мој рецепт. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа, доколку ти се допаѓа овој рецепт, биди вистински пријател и сподели.